Почитувани земјоделски производители, почитувани редовни гледачи на телевизија Нова 12, добро вечер. Евене, и овој петок со нашата и ваша емисија за земјоделците, која, како што знаете, ово наш редовен термин во 21 часот, а репризата е во недела, во 12 часот и во среда 14 часот и 30 минути. Денес сме со 137-миот ден од годината и со ден се поголем, кој е цели 14 часа и 36 минути. Значи, мегденот за работа е евидентен за оние активности во земјоделското производство. Ние вообичајно одиме секогаш со оној наш редослед, традиционален. Прв е секогаш опфатот на времето, значи тој е осврт. Бидејќи времето точно доминира со своите добри или лоши својства. Значи, освртот за времето, како тоа се одразува врз одгледуваните култури и секако ги имаме оние состојби во аграрот, кои ни случајно не се добри, бидејќи имаме на вистина една турбуленција која земјоделскиот производител се помалку произведува, се понеквалитетно произведува и не ова на повидок е зависност на Република Македонија за увоз од храна, што е веќе евидентно. Затоа ќе кажеме нешто за состојбите во аграрот. Состојбата кај одгледуваните култури, како трет пасос ќе ни биде најзначајното, бидејќи гледаме дека имаме веќе врнежливи периоди, имаме веќе пораст кај виновата лоза, имаме почеток цветет кај цветење кај виновата лоза и евидентно е дека сме во најчувствителната фаза од развојот на виновата лоза. И затоа треба да имаме квалитетно прскање во овој период. А затоа нешто ќе кажеме токму во она состојба пебиновата лоза и необходното прскање. И на крајот, секако имаме новост од фитофармацијата, а тоа е овој еден нов фунгицид Делан Про, ќе видите во лабораториски услови даваме објаснување за ефикасноста на тој препарат кој заслужува внимание. Тоа се во главно содржините со кои ќе се дружиме. Доколку сме интересни следете не, ние одиме прво со джингл, а потоа со најавената понатомошна изведба на сите точки кои ги реков. Рековме денес сме со 17-тиот ден од мај месец. Значи, поминаа оние навидом критични периоди временски што ги зборавме, каде што обсервацијата на времето ќе ја почнеме со следните наши утврдувања од теренот. 2014 година, 2024 година, ние ќе ја декларираме како специфична година за земјоделското производство. Тоа го збориме за тоа што она што сега се случува и оние најави од многу тие квази метеоролози го доведува земјоделскиот производител до една неизвестност по однос на оние состојби кои се случуваат на теренот. Буквално зима немавме, снег не видовме, ниски температури не видовме, а сите патогени се преживеани и сега со овие дождови и промени на времето постојат реални можности за овај појава на болести. И затоа ќе кажеме покасно во токму за виновата лоза дека е необходно сега комплетна стручна економски оправдана заштита. Кога сме кај времето, мора да кажеме, еве, ние имавме предпоставка до 15 мај, дека ќе имаме некои турбулентни
можни ниски температури и така натаму, тоа не се случи. Ова година за Благовец не го загорче времето земеделскиот производител, немаше ниски температури, немаше мрзнење, немаше мраз, но сега влегуваме во оној втор критичен период за кој верувајте дека ќе се случи, бидејќи сега имаме одредени за викендот тука некои врнежливи периоди со локален карактер, да после тоа имаме температури и над 30 степени Целзиусови, да после тие високи температури имаме пак заладување. А сето тоа води кон она најголема опасност за земеделското производство, а тоа е градобитноста. Што секоја година се случува и одзима дел од производството кај земеделските производители. Тоа не случајно го збориме, бидејќи 50-тина години ја пратиме температурата, ја пратиме влагата, ги пратиме сите услови. И сега, кога ќе имаме врнежиот дожд, тоа е стварање услов за фикомицетните габи да остварат инфекција. По овој викенд, ние ќе имаме период, краток период, од многу високи температури и над 30 степени Целзиус. И да после тоа пак имаме ладен бран, каде што таквите екстремни температурни амплитуди се сигурно врнежи од град. А тоа нешто ќе го видиме во периодот кој е пред нас. Значи, со еден збор годината не е наклонета кон земеделските производители. Ке кажеме дека со хидролошката состојба, ово дошто паѓа сега, тоа е насушна потреба за одржување на една формална влажност во почвата. Бидејќи недостатоците од влага се големи, а сето тоа наведува кон тоа да ние имаме на вистина една неизвестност кај земеделските производители што времето ќе ни донесе. Градобитноста може да биде голема, затоа наша препорака, иако осигурителните куќи, јас не ги многу симпатизирам, бидејќи ќе дадат 5, ќе земат 10, но производството мора да биде осигурано, бидејќи градот е на повидок кој може да причини доста големи штети. Значи, хидролошката состојба со овој врнежи од дожд треба да бидат над 100-150 литри, па да некако се засити некој минимум од големите недостатоци на влага во почвата. А тоа е буквално и невозможно, бидејќи веќе влегуваме во втората половина на мај месец, каде што во Република Македонија тие периоди веќе почнуваат оние пеколни високи температури. И затоа акумулациите, кога ги гледаме сега, во една безнадежна состојба со технички минимум, врнежите се гледа колку недостасуваат. А дождот, односно влагата, водата, е факторот број 1, точно за обстојба во земјоделското производство. А недостатоците се чувствуваат, се чувствува недисциплината, немањето на обшта култура на рационално користење на водата и ред други фактори, стопански организации, кои водостопански организации, кои се начичкани со политички предрасуди и политиканти кои ништо не работат, а взимат плата од водоводната организација која треба да имаме мрежа, тоа парче земја, каде што во секој време треба да имаме вода. Но тоа не е важно. Поважно е политиканството, еве сега во овој период, гледам, наместо да се ние обединиме, наместо да се створи елан за производство на храна, бидејќи минатата недела реков дека само 20% веќе заситуваме нашето население, 80% увезуваме. Наместо тоа, сега овој циркус заврши со овај изборите, трагедија на нашето време, седнуваат сега пробедниците да крчмаат министерства, директорски места и други глупости.
Тоа е трагедија на нашето време за државата. Седнуваат луѓето да крчмат кој кое место ќе го земе, како ќе може да се качи на буџетот, да зима плата и да изиграва политичар. Наместо идејата на една единица со список на способни луѓе и народот да ги заокружува луѓето кои се способни, чесни, креативни и визионери. Наместо тоа, политиката со својот список ќе каже кој министерство сега ги крчмат. Тоа е трагедија. Седнува албанскиот блок, седнува Мицковски и сега крчмат кој ресор ќе го зима. Не способниот човек на правото место. И јас одма, како стручњак, како експерт, кој немам никаква политичка предупредена. Имам многу луѓе такви, кои се врвни, способни, креативни, визионери, заслужуваат да поведат земјоделие, економија, медицина и така натаму. Немаат партиска предупредена и тие не се воопшто зимаат во обзир. Во обзир треба да дојде политикант кој трчкал, лепел плакати, кој трчкал за време изборите, кој е на списокот ставен, и ние имаме налик на чиста политичка држава, безобзирна, зошто се борат тие луѓе да земат министерски места и директорски, за да можат да узурпират, да го трошат нечесно државниот буџет. Тоа така сигурно нема да оди, затоа што тоа е трагедија да сега ресорот, пример земјоделие, ќе падне пак на албанскиот блок, ако падне, ќе дојде човек кој можда економист, можда било што друго. Вчера некни во вестниците имаше дека до сега струците консултанти биле сладкари, но добри политичари. Трчкале, врзувале луѓе и добиле гласови. Со такво нешто државата не оди напред. Но, тоа навистина не ни треба, уопште, бидејќи ние збориме сега за земјоделската емисија, говориме за времето, како се одрасува овозрастувајните култури и каква е состојбата. Е, состојбата е таква, каде што земјоделието пропаѓа, а политикантите се борат кој да фати место министерско, место за пратеник и така натаму, да взима 2000 евро плата и да нема грижа за тоа. Згора на тоа, Пендаровски прво рече дека нема да сака плата доживотна председателска, но ќе земе соба со тројца вработени, со мерцедес на располагање, демек да доаѓа на консултација кај него. Како 5 години што беше како председател и видовме кај не однесе. Сите тие се абсурдија на нашето време кое ги слушаме и за жал ги трпиме. Но народот гледа, народот одлучува, народот гласал и додека не се растурат тие политички шаблони, дали е тоа СДФ, дали е албанскиот блок, дали е ВМРО, да има една единица со список на луѓе способни за своите функции, народот да ги заокружува и да ги избере. Не политичкиот врв од СДС, тој ќе биде прв на листата, тој втор, тој трет и тој ќе ме застапува. А јас воопшто не се слагам со тоа. И каде ќе биде тој способен народ кој нема политички предрасуди, кој сака реално да учествува во да биде визионер. Тој нема да биде на списокот, бидејќи нема партиска книжка. Тоа е трагедија на нашето време кое мора да се менува, бидејќи така одиме во Кьорсакак. И Бугарија, и Грција го гледаат циркусот кој го прават сега новите власти и што и како ќе се одбие понатаму работата, останува да видиме. Но тоа не уопште интересира, но ни навира, бидејќи доаѓаат луѓе кај мене, точно такви дискусии кои ги сондирам, гледат дека не одиме во права насока. И да го заокружиме, тоа состојбата во аграрот.
која е загрижува во текот на вчерашниот ден. Освен тоа што 80% веќе имаме увоз на производи, најновата статистика покажува дека меѓу 2000 универзитети Република Македонија нема ниту еден универзитет кој ќе ја представува и дека се наоѓа на некое место. Тоа е школството, а без наука нема одење напред. Тоа политикантите кои и сега се и кои беа 30 години, тоа него воопшто стават на дневен ред, што е факт дека точно тие немаат еден денар, 0,01% од буџетот се одделуваше за наука и нејзина апликација во производството. Ве молам. И ние збориме за држава и сега гледаме како каква затегнување на односот има, кој ресор ќе го земи да продолжат со она што предходниците го правеа. Тоа е узурпирање на буџетот и трошење народни пари безобзирно, безчувствително, а народот постепено, но сигурно тоне. А младите нормално ја напуштаат државата. Каде ќе стигнеме, останува да видиме. Ние во оној контекст на состојбите од теренот ќе кажеме дека тоа трговската сфера што го прави, користејќи ги тие политички престрелици, таа е корисник. Каде што? Зеве за Струмичкиот регион, пак ќе кажам, зелката која беше надежна дека ќе го освежи производителот и ќе му створи елан за понатамошна производство. Зелката дојде до една срамна цена од 2 денари, кажете трговците, безчувствително велат 2 денари откупната цена на зелката. Тоа никогаш не било, а сега се случува. Пиперката исто, доматите исто, краставиците исто. А од друга страна, имаме увоз на краставици од Албанија, увоз на домати од Грција, увоз на љута пиперка од Турција. Сето тоа се случува и народот страда. Пазарот е веќе луксус, да си земеш да направи салата, точно од таквите нешта кои се случуваат. И тие не е само сега, не напаѓаме никого, него ја осликуваме фактичката состојба, бидејќи од 30 години од самостојувањето, ја имаме постепенно таа ерозија во земјоделското производство. Уништување на плодните површини, и нивно трансформирање во градежни земји, во волтаици, во овој индустријски зони. Напуштање на младите луѓе поради незадоволството и веќе од оваа година ќе биде повидлива состојбата со недостаток на работна рака во земјоделие. Тоа го чувствувам и во Струмичко, посебно во Банско. Го чувствувам во Кавадарци, кога дојде бербата на грозјето или други оперативни работи. Вика професорот 2000 дневница му давам и нема работна рака. Сето тоа е отидено во странство. Тоа, оние политичари, или идни политичари кои се сметаат, уште не влегол во власта, сега се формила власт, Николовски ќе каже, јас како политичар. Кога он бил политичар, јас воопшто не знам. Или другите. Политичарот треба да биде авторитетна личност, креативна личност, со визија, личност што ќе даде допринос на државата. А такви и предходници кои беа, и председател Црвенковски, и Георги Иванов, и Трајковски, направија повеќе зло за државата со подписот на двојазичноста во Охрид, со она нечесна приватизација, сите тие работи ни чувствуваме и се собраа сега македонскиот народ да веќе тони и се обезличува. И на грчкиот парламент еден постар човек го скина преспанскиот договор, бидејќи Македонија била грчка.
И такви работи се случуваат. А тоа е се дело на немањето на нашиот интегритет, на нашето тоа единство, на нашата визија дека Република Македонија е трајна вредност и обстојба за Република Македонија. Но, тоа е фактичка работа која покасно секако ќе ни се свети. Ние од трудствен аспект, рековме за зелката, рековме за пиперката, рековме за доматите, дека оно обезглавување на трговската сфера го ништи производителот на храна во Македонија. И увозните сделки имаат поголем ефикасност за трговците отколку нашето производство. Јас и минатата недела реков, кога видов во Струмица, открит Грција, каде што бев како експерт ангажиран, произведуваат домати и од таму се носат на струмичкиот пазар, на кванташки пазар и се продават. Каде се струмичките производители на домати? Во странство. И имаме домата, сега, оние што произведуваат домата, ќе бидат сгазени со обезвреднување, со цена од 30 денари, 40 денари, да кажат, нема да произведувам, да видиме, тотално извозно зависни. Наместо стратегија на младите луѓе да им се даде оранжерија со сите бенефити, што Европска заедница дава субвенции, субвенционирање. Субвенционирањето се користеше исклучиво за нечесно делување и политички ангажмани. А не да некој земјоделски производител или млада брачна двојка добие субвенции и биде квалитетен европски производител на храна. Тоа е мислена име. Тоа е фактичката состојба на теренот која секој дневно јас ја доживувам. Но, тоа покасно спремам еден тотален, целосен преглед за нештата, бидејќи јас како научен работник во производството го гледам оној чин на девалвација, обезвреднување на науката како дисциплина. А научното сознание аплицирано во производството го дава суштинскиот производ со редукција на пестициди, значи смислен пристап за заштита на секоја култура, смислен пристап со анализа на почвата, на ѓубривата и добивање на квалитетно производство нетоксифицирано кое ќе одговара за европскиот пазар. Наместо тоа, ние имаме на вистина една обезглавеност, стихиско производство, прскање, еве, делов лозарите, сега ќе кажам подолу за ова. Професоре, веќе петти пат прскам, за која немаше воопшто потреба. Но, тој гломазен апарат кој го има Република Македонија, административен, дали Министерството за земјоделие има 3000 луѓе, дали во оние министерства подрачни единици има исто по 8 до 10, сите политички потрчковци си најдува место во администрацијата, взимаат по 30-40 денари плата и буџетот оди. И Република Македонија со крајниот епилог е задолжена преку 8-8,5 милиарди, што е трагедија на нашето време. Тоа е вистинскиот факт од кој не може да се бега, ние не напаѓаме никој, него целосната наша креација по однос на сегашно создавање на нова гарнитура на власт која ќе продолжи и продолжила и предходните власти 30-те години ќе продолжат со задолжување. Продолжуваат со нечесно трошење на буџетот, со луксузите и така натаму. Тоа било останало и првите знаци се токму тие на нечесно работење, доаѓање на власт. Па зошто дошол на власт, тој праша. Ека, зошто стрчкав и зошто дојдов на власт? Па за да бидеш честит, да бидеш креативен, да помогнеш на народот што те избрал, да бидеш личност. Тоа не држи вода. Тој доаѓа на власт, 4 години ако е пратеник, да взима по 2000 евра, ако е министер и други бенефити, и тоа е неговиот живот. И вика, професоре, после тоа, кога ќе одам, никој нема да ме брои. Значи, наместо тоа да зрели луѓе, способни луѓе дојдат на стварните места,
да тргне Македонија напред, гледамо ти целосно продолжува истата трагедија која 30-те на години ја мачи Македонија. Јас повеќе нема да зборам за тоа, бидејќи сум фрустриран од тие млади луѓе и сега што дојдоа, што народот копаја гиња даде власта, бидејќи СДСМ не размислуваше на земјоделскиот производител. И го имаше во функција на дополнување или нечесно трошење на субвенциите и другите работи. Сега, времето е пред нас, ке каже за се. Ние во најавата, една од главните точки, акцентиравме периодот на интензивен пораст на виновата лоза, исфрлање на цветовите и цветење на лозата. И ластар веќе преко 80 сантима, бидејќи имаме пораната вегетација, и период на вистинска, стручно-практична заштита за добивање на квалитетно грозје. Значи, виновата лоза во овој период е во една сензибилна фаза, најчувствителна фаза, каде што треба да се изврши стручно, квалитетно прскање, за да имаме навистина добри резултати кај виновата лоза. Доколку се сега испушти моментот, пламеницата е на повидок, пепелницата исто, гроздовите молци исто, фомопсисот исто, при такви услови, каде што имаме сега врнежи, токму за остварување на инфекциите на фикомицетните габи и после 2-3 дена ќе имаме 30 температура за пепелницата да почне да хара. А тоа ќе биде периодот токму на цветење на виновата лоза. Затоа, нашата препорака нема да биде броење на препарати, нема да биде комерцијализација како да го оштетиме производителот да прска без веза. Стручен пристап зависно од состојбата, бидејќи така тука врне, во Гергелија, во Струмичка нема, во Струмица немаше дош. Тие микроклиматски разлики се се поизразени, за кое нешто ние имаме еден начин согледување дека треба локално делување. И, што е најважно, навремено делување за успешна заштита на виновата лоза. И затоа, наша препорака е, доколку имате било какви нејасноти, сите они која гледат ова наша емисија, нека се слободно јават, ќе добијат без никаква надокнада инструкција како да ја заштитат виновата лоза, како да имаат квалитетно грози и како да имаат сатисфакција дека вложиле, но и добиле квалитетно грози што сите ги сакаат на нашиот и на европскиот пазар. Затоа отручување не треба. Ова емисија трае повеќе од 12 години. Ние имаме такви сугестии да вие точно го направите тоа. Прашајте она што не го знаете. Лесно дојдете во аптеката да ви земат 10, 12, 15 јави за 4-5 препарата, па дома да мислите колку сте ставили, како сте ставили. Тука сме ние на располагање за таквата помош. А во нашата најава, ние рековме дека имаме еден нов фунгицид, кој заслужува внимание како ново сортито фармацијата. Па предлагам доколку е резијата спремна да го погледнеме. Ние секогаш од заштитарски аспект збориме компаниите во светски размери кои на вистина со еден интензивен чекор напред подпомагаат на луѓето од теренот од стручно-практичен аспект и од апликативен како и на кој начин да се заштити производството. Имајќи во предвид дека со оние тектонски пореметување имаме на вистина променливо време, тоа променливо време делува на имунолошкиот систем на растението да тоа губи од таквото невреме, а тука веќе
мора да се реагира со успешна заштита или припомош на растењето при такви услови, како и на кој начин да се тоа заштити и спречи ширењето на било која болест. И во тој поглед, во светски размери, слободно ќе кажеме, бидејќи Република Македонија е доста мала земја, но БАЕСЕФ од Германија со она што го воспостави на име со работка со хемомак пестициди, на вистина нуди решенија кои ите како успешно може да делуваат за успешно производство кое го има Република Македонија. И мора да кажеме дека БАЕСЕФ како компанија во светски размери приматот го дели со тоа што има на вистина еден граден систем со преку 10.000 доктори на наука кои успешно работаат неколку години до доаѓање на одредена активна материја, како таа да се формулира и да дојде како припомош на производството. А тука БАЕСЕФ секако избра еден партнер, тоа е Хемомак пестициди, каде што со млада екипа успешно ги шири овие нови препарати кои се заштита на производството кое го имаме. И тоа со еден успех и со еден чесен пристап по однос на правилно користење на средствата. Денес ќе кажеме нешто за еден нов, чиста новост. Тоа е Делан Про. Ние во овоштарството, посебно Преспанскиот регион и оној дел кој го имаме, Преспанско јаболко и така натаму, секогаш имаме еден квалитет што секој од земјите го посакува, бидејќи Република Македонија со таквите услови кои ги има, ствара квалитетен производ кој европскиот пазар е и текако изненаден со квалитативниот состав на самиот плод и тоа што се нуди како квалитетен производ во режимот на исхрана. Тука имаме навистина една голема причина со години, бидејќи сум во заштитата, вентуријата како една од навистина болест која причинува доста големи штети точно по плодот и таквиот плод никогаш не може да добие свој епитет на квалитет кога имаме производ со такви симптоми од вентурија и некуалис. Секако го сака луѓето ова производство да излезе на пазарот, но тоа може да забиде заштитено исклучиво со она новост која ја нуди сега БАЕСЕФ, односно Хемомак, точно Делан Про. Делан Про е една новост со проактивна технологија. И навистина БАЕСЕФ со таквиот производ веќе во светски размери, во тие поголеми производни региони, Делан Прото докажа дека е навистина препарат кој заслужува внимание за добивање на квалитетно јаболко и не само јаболко, тоа може се примени и во грозијето и во се, бидејќи се работи за еден фунгицид со силно превентивно и системично делување. А тоа не е мала работа, бидејќи се работи за две активни материи. Дитианонот и калиумот фосфит, тие се двете активни материи, компоненти, кои
се вградени во тој систем, на тој фунгицид кој има силно, како што реков, превентивно и системично делување. И тука со нивната пред се квалитетна примена, за вентуријата, значи во самиот чин на апликација се гарантира една сигурност за појава, да не се појави вентуријата како можен чинител, бидејќи тој се појава во таа рана фаза од развојот на растењето. И затоа ние рековме уште на самиот почеток, затоа рековме дека има фунгицидот е со силно превентивно, пред се превентивно делување и системично делување. Превентивното делување го подразбираме ние уште од самиот развој на растението, помишите, уши и така натаму. Тука треба, значи, точно превентивно да се испрска со овој деланот про, каде што патогенот налетува на испрскана површина и не може да ја оствари инфекцијата. И со тој широк спектар на делување, тој ја постига она суштина на ефикасна, високо ефикасна заштита кај сите, кај сето јаболчесто овошје, кај крушата, кај виновата лоза, слободно делан пред прото ги дава оние фантастични резултати по однос на ефикасно делување и спречување на ширење на болест. Што е друго значајно? При примената, еве за јаболкото е сосема доволно 2,5 литри по хектар површина со добра микронизација на честицата, со добар раствор направен и со квалитетна апликација која е пожелна да биде во оно нормално време, значи да нема некоја висока температура и така натаму, да го постигне растението својот ефект, да го апсорбира препаратот, бидејќи тој млас кој дојде со превентивниот аспект и покасно она добро микронизирана честичка го апсорбира листот и тука, и младото овој плодче, и тука се постига оној системичен ефект кој е многу, многу важен. За виновата лоза е сосема доволно од 3 до 4 литра по хектар да ние постигнеме еден фантастичен резултат кај овај при формирањето на гроздот. Што е најважно што треба да го спомнеме, тоа што секогаш го потенцираме? Времето на примената, значи, треба да биде уште на самиот почеток, за да го имаме превентивниот третман, при видливо зелени ливчиња околу цветот, значи тоа е почетокот на примена, па се до почетокот на зреењето на плодовите. Тој континуитет на примена, зависно од временските услови, зависно од многу фактори, е клучен за успешна заштита и постигнување на ефектот превентивен и системичен чин на делување на препаратот. Тука морам да го кажам тоа дека голем дел од луѓето кои имаат проделан употребено, велат тој препарат е племенит и успева да, значи, превентивно спречи вентуријата, ја оствари инфекцијата на младото, на младите делови од растението, а со правилната и квалитетна апликација, како што рековме за јаболкото, 2,5 литра по хектар,
со добра микронизација на честичката, со добро овај оквасување, тука се постигнаат оние две компоненти кои често ги избориме како една важна работа. Прво е превентивното, што е секогаш најзначајно, бидејќи со превентивната апликација ние имаме спречување на можен инфективен процес. А со системичниот дел ние имаме таму каде што е направен пропуст, бидејќи кога се прска некој дел од листот не биде опфатен, значи таму фактички делува препаратот системично за да се спречи било каков инфективен процес. А тоа е фактички квалитетот кој го нуди токму делан про како новост, како зато го рековме како проактивно нова технологија во успешна заштита на културите кои ги одгледуваме. Што е значајно да напомнеме? Збориме за сите средства. Фабриките производители имаат принцип, што е за поздравување, да во упутството напишат и мешањето на средството со други средства, со други препарати. Овде Делан Про мора да кажеме, бидејќи стручниот аспект е битен, при мешањето на Делан Про со други средства треба да се внимава на тоа кои препарати овој се користат. Ако препаратот има карбонати и бикарбонати, тогаш стручњакот е тој што треба да ја стави границата да не дојде до некакви фитотоксични ефекти. Значи, стручната консултација, иако во упатството, тоа е предупредено, но голем дел од теренските агрономи тоа не го запазуваат и прават одредени грешки во чекори. Значи, стручната консултација е многу значајна за успехот на средството да го даде својот ефект од превентивен и куративен смисло. Ние за продолжение ќе кажеме за дела прото ќе кажеме и временските прилики. Значи, кога ние збориме за препарати како што е Делан Про, кој треба, кога рековме дека е значаен, првиот момент на примена, тоа при приметување на првите зелени делчиња од видливи делчиња од листовите, кој миши, уши и така натаму, тука ние треба да бидеме внимателни со еден убав, квалитетен апликативен дел со добра микронизација на честиците, бидејќи тоа е базата, односно стартот на заштитата. Кога ние превентивно тука делуваме, го исполнуваме тој прв и најзначаен ефект на препаратот, ние во покасните фази, веќе кога листот порасне, тогаш одиме со нормална заштита и тука веќе се активира со добрата апликација и оној втор сегмент кој е доста важен, кој препаратот го поседува, а тоа е онај системичен чин на делување и постигање на врвни резултати во производниот процес. Ние на крајот од ова за проделанот ќе кажеме не само за него и неговите слични препарати кои барат стручен пристап со стручно напатствие
да се постигнат саканите резултати. Тоа е целта и на БАЕСЕФ, да средството се примени стручно, со точен одмер на овај количината препорачана по хектар површина, со добра микронизација на честиците и со она временска примена во кој дел од денот е најквалитетно и најпотребно да се изврши таквата овај заштита. Сите тие сегменти кои ги спомнавме од стручно практичен аспект подпомагаат да препаратот Делан Про во применет во дали тоа насад од јаболчесто овоше, дали тоа применет во насад од круша, од винова лоза и така натаму, со својот широк спектар на делување, тој во сите случаи ќе го даде саканиот резултат. А целта токму на тој производител на препаратот, тоа е БАЕСЕФ, е како и на кој начин секој од нивните нови активни материи, бидејќи се работи за новост, како и на кој начин на теренот да го покаже она што од него се очекува. А тоа е да тој применет во прав момент, применет во права со права количина од растот по хектар површина, применет со микронизација на честиците и квалитетна апликација, нема причина да тој не ги даде саканите резултати. А тоа е и целта на фирмата производител, да теренот стекне со правилната примена, теренот стекне доверба во таквиот препорат и редовно го користи за заштита на своето производство. Делан Про видовте во лабораториски услови го уедноставивме да биде точно разбрано и таа двокомпонентност која има и ефикасност по однос на начинот на делување превентивно и системично, тоа е нешто кое за такви периоди на врнезиот во фаза на цветење на виновата лоза, во фаза на гоење на зрното, тука со таква квалитетна комбинација за пепелницата, за пламеницата, за гроздовите молци може да даде ефикасна заштита за успешно овај производство од виновата лоза. Но, рековме, доколку има некои нејасноти, слободно може да се јавите во телевизија Нова или лично на мојот број, каде што ќе добиете инструкции за тоа што во кое време треба да преземете да добиете квалитетно и нетоксифицирано производство кое ќе одговара за нашиот и европскиот пазар. А тука е и крајот на денешната емисија. Ви благодариме на вниманието со кое не следевте. Со нови содржини ќе се видиме следната недела.